За една недела втор смртен случај на инфективна поради компликации од грип. Вчера на клиниката починал 69-годишен пациент од внатрешноста, кој имал повеќе хронични заболувања и не бил вакциниран против сезонскиот вирус. Пред пет дена бил хоспитализиран во тешка состојба на одделот за интензивно лекување. Пациентот беше донесен во исклучително тешка општа состојба, со развиена масивна бронхопневмонија и акутен респираторен дистрес синдром. Пациентот веднаш беше пристапено навремено од страна на медицинскиот тим во одделот за интензивна нега, но покрај сите превземени мерки, пациентот за жал почина. Бил со доста коморбидитети, хронична обструктивна белодробна болест, кардиомиопатија и други болести. На инфективна пред една недела почина и 75-годишна пациентка со потврден грип и повеќе хронични заболувања. На клиниката во моментот има хоспитализирано 30-ина пациенти. И како што вели директорот, најголем број од нив се со коморбидитети, повозрасни и не примиле вакцина за заштита од сезонскиот вирус. Неколку од нив се со кислородна поддршка, само еден е на механичка вентилација, што може да се смета дека е потежок. Амбулантски на инфективна имаат и повеќе од 100 прегледи за едно деноноќие. А гужви има и во клиниката Козле и на Детска, каде голем број деца поради компликации од грипот завршуваат на болничко лекување. Одложување на стартот на второто полугодие за учениците нема да има, а според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, бројките на заболени растат во споредба со претходно анализираниот период. Оваа сезона има 6147 пријавени со симптоми на грип или заболувања слични на вирусот, што е повеќе од двојно од истиот период лани. Сања Димитровска, Сител телевизија.